Днеска сме собрани овде во Аврора, Центар за економски анализи и представници од Бугарската амбасада, кои ще го поддржа овој проект. Овој проект се има наслов економски активности на пограничните региони во Северна Македонија, значи се работи за Берово, Пехчево и Делчево. Сакаме да ја испитаме оваа запоставена димензија, бидејќи независно од социоекономските предизвици и независно од политичките теми кои што се наметнуваат од страна на политичарите и владите, сепак граѓаните на овој пограничен регион помеѓу себе комуницираат. И затоа ние ова го нарековме за поставена димензија и сакавме да направиме подетално истражување за што всушност станува збор. И при тоа, еве интересно е да се види, например, што, како младите гледат на оваа работа, да видиме што би можело да се препорача на овој микрорегион од овие три општини. А конкретно за вашите гледачи, значи, поинтересни вака некои податоци се дека просечната потрошувачка по услуга на месец по посетител од Република Бугарија на овие три општини е отприлика 168 евра по посетител на месец. Исто така, имаат перцепција луѓето кои што се овде како приматели на кои што обезбедуваат понудата на поборувачката на посетителите од Република Бугарија, укажуваат дека можно дека има можност да има можност за зголемување на прометот доколку се подобрат условите на патиштата од страната на Република Северна Македонија и во тој случај би можел прометот да се зголеми по нивната перцепција и до 17% во просек. И последно што може би интересно е дека потрошувачката на посетителите од Бугарија како процент од собствените приходи на општините достигнува по просек за трите општини и до 3% од вкупните годишни собствени приходи на општините. Ние произведовме квартални извештаи за оваа работа, тие ќе бидат достапни на веб страницата. Вашите гледачи и сите заинтересирани ќе може да уживаат во новите на овие анализи. Кој се беше вклучен во проектот? Во проектот беа вклучени Центар за економски анализи како организатор, како донатор беше вклучен Бугарската амбасада и Министерството за надворешни работи на Република Бугарија. Посебна благодарност до општина Пехчево, општина Берово и општина Делчево. Морам да напоменам, исклучителна помош и ентузијазам имаше и од оние млади лица кои што еве останале во овие општини, а не емигрирале, покажа ентузијазам за оваа работа и заинтересираност и тие беа вклучени во ова. Посебна благодарност и на испитаниците кои што доваѓаат од стоматолози, бензински пумпи, мали продавници, поголеми продавници, хотели, ресторани, кои што ги интервјуиравме за да добиеме повеќе информации и да навлеземе малку подлабоко во тоа што значи оваа запоставена димензија и што би можела таа војнина да значи за овој микрорегион. Дали во свој нови приручник продолжувате понатаму својот проект во некоја друга форма и војнина нешто? Секако, ние би сакале да ги видиме овие три општини, да ја зголемат нивото и интензитетот на својата соработка, кој што ќе биде наменски за овие три општини, во смисла на тоа да се обезбедат услови, бидејќи како што посочуваат особено стоматолозите, бензинските пумпи и таксистите, дека има можност во овој микрорегион и за здравствен туризам. И самото истражување покажува дека капацитетите се тука, интересот постои, но тој може да се зајакне и со поголем промет од страна на бугарските државјани, доколку општината го обезбеди амбиентот. Општината, мислам секоја од овие три општини, а доколку заедно настапат и го видат интересот од ова, ние мислиме дека сме ја постигнале целта и тогаш сме спремни понатаму да продолжиме за да помогнеме во, дали тоа ќе биде меѓуопштинска соработка или друга форма на соработка на овој микрорегион или во рамките на поголеми на планскиот регион, тоа останува понатаму да го
разгледаме какво може да стане. Само вашето име и функция. И аз съм Мариан Николов, председател на Центъра за економски анализ. И за Центърът малко да спомнем, коя е неговата задача, на що се фокусира освен двахките проекти, други някои по-значени, що са ги реализирали сега? Център за економски анализи постои повече от 20 години. Той е економски изтражувачки център, който е независен. Во моментот спроведуваме проект, който се однесува на Отворен Балкан, каде што нашите науди покажуваат дека Отворен Балкан во одредена смисла е дава повеќе придобивки од колку Берлинскиот процес, затоа што се фокусира на директни проблеми кои што ги засегнуваат граѓаните и бизнисите. И мислиме дека Отворен Балкан е добра иницијатива во смисла дека таа е изворна иницијатива на самиот регион. Имаме понатаму истражување кои што се фокусирале на делот на децентрализација, на делот на фискална децентрализација, соработка со општините во Република Македонија, соработка со владите, со други влади во Африка, во Азија, кои што се заинтересирани за подобрување на нивните системи за фискална децентрализација, Центар за економски анализи има искуство од повеќе од 20 години, околу 10 до 15 лица има потенцијал кој што го вложуваат во Центар за економски анализи и ние продолжуваме и понатаму да работиме.